Почитувани гледачи на автомагазин Добар ден. Од новата 2018-та недела часови. Вообичаено е на крајот да се прави пресек и да се сумира што се е сработено во годината што заминува. Кога започнавме со сумирањето, сфативме дека бевме извонредно активни и дека ќе ни требаат многу емисии да ги извлечеме на интересните моменти. Во следните 30 минути ги издвојуваме моделите кои ја одбележаа 2017 година, а повеќе од јасно е дека започнуваме со спортско корисните возила кои бележат постојан пораст во продажбата. Годината 2017-та ќе остане запаметена по појавувањето на голем број нови кросовери. Ги имаше од сите класи и големини, но најбројни беа најмалите, вкупно 10. Еден од нив е и Kia Stonic, кој предпразнично заедно со перспективниот Stinger и официјално беше представен во Македонија. Иако тие веќе беа присутни на пазарот, големиот број гости докажаа дека нашите купувачи секогаш се расположени да го разгледаат најновото од светот на автомобилите. Во тоа не ги спречи ниту студената декемвриска вечер, во која атмосферата ја загреваа токму врелите новитети. Посебно Stinger, кој со својата моќна појава никого не остава рамнодушен. Такови и во перформансите кои му ги обезбедуваа скромната по обем, но ниту малку скромна по силина гама на мотори. Stonic, иако мал, воопшто не беше во неговата сенка. Исто како него, тој во својот сегмент и во гамата на Kia означува еден поинаков пристап кон желбите на купувачите. А тие допрва треба да го откријат тоа, зашто ќе помогнат примавливата цена и бројните опции за персонализирање. Но Stonic во тоа ќе има сериозна конкуренција во Citroen C3 Aircross. Во минатата емисија ви информиравме за победникот на Auto Best изборот за 2018 година и веќе знаете дека е тоа Citroen C3 Aircross. Што е тоа што ги одоброволи членовите на жирито да гласаат токму во поголем број за Citroen C3 Aircross? Пред се, тоа е неговиот храбар изглед. Погледнете, ова возило делува како да е направено да освојува нови пространства, како да освојува нови планети. Робустниот дизајн делува моќно, но и тука се многу битни биколорноста на целата каросерија, односно триколорноста, каде што се наоѓаат и пластични површини, но и весели бои кои ја отвараат целата каросерија. Внатрешноста на C3 Aircross е интересна. Таа воедно делува младешки, делува модерно, но делува и женствено. Целата концепција на внатрешноста е да биде направена да одговара на потребите на урбаните луѓе. Управувањето е прецизно, но во свиоци, доколку сакате агресивно да го возите, ќе се почувствува изразена подуправување. Подуправување кое може лесно да се контролира, но сепак јавува дека предницата е малку повеќе тешка, а има отсуство и од погон на сите тркала, така да возачот ќе има доста работа во свиоците, се разбира, ќе повторам, доколку го возите агресивно. C3 Aircross е скроен да биде удобно, урбано, но и патничко возило. И тука ја исполнува својата цел. Autobest го препозна Citroen како производител кој има една поинаква визија за иднината на автомобилите, па затоа и ја додели титулата на C3 Aircross, кој пак со својата технологија, изглед и удобност ја оправдува оваа титула. Цела 2018 година ќе биде во знакот на C3 Aircross, кој ја носи Best Buy титулата, односно автомобил кој најмногу нуди за вложените пари. Yeah.
годинава и најголемиот производител на светот со сета жестина ја напад на класата мали кросовери. Предводник на нападот е T-Roc, за кој слободно може да кажеме дека создава уште еден култ на Volkswagen. Со својот дизајн воопшто не подсетува ниту на останатите модели од Wolfsburg, ниту на конкуренцијата. Во споредба со неа, T-Roc со самоуверениот изглед делува како рокер во филхармонија и ќе предизвика многумина да се свртат по него. Експресивно дизајниран, тој со својата атрактивност ќе привлечи купувачи кои генерално не се наклонети на германската марка. Меѓу нив ретки ќе бидат верните на Шкода, бидејќи чесите им го наменија Karoq. Во целост новоразвиен, тој е за половина број поголем од T-Roc. Емотивноста и динамичноста не се среќаваат во речникот на неговите дизајнери, кои во целост се одлучиле за модерен и прагматичен пристап, но затоа во неговите современи линии вешто се вкомпонирани препознатливоста и традицијата. Стручњаците на Шкода вложија многу адути во овој модел, кој уште на стартот се судри со Crossland X. Иако договорен многу пред емигрирањето на Opel во Франција, овој мал кросовер со своите гени представува прво дете од бракот со Peugeot. Ја има модификуваната платформа од 2008, која е искористена и за Citroën C3 Aircross. Со него ги дели производствените ленти во фабриката на Opel во Шпанија. Ништо помалку не е атрактивен и неговиот поголем брат Grandland X, со кој заеднички ќе го предводи интегрирањето на марката во новото француско семејство. Се случи и ова. Opel е сега во владение на PSA, но тоа не значи дека ќе биде во втор план. Еден од новите модели на Opel во оваа година и е Grandland X. Екипата на автомагазин веднаш после франкфуртскиот шоу имаше шанса да присуствува на тест возењето. Имено ние бевме први во светот што го возевме Grandland X со независен надворешен дизајн во однос на донаторот Peugeot 3008. Ова возило може да пружи добра партија што се однесува до возењето, но и до ужитокот. Со многу повеќе самодоверба и оптимизам, Opel се впушта во новата авантура наречена Grandland X. Растечкиот пазар на спортско-корисни возила од една страна и превземањето на контролата од групацијата PSA од друга страна го исфрли во преден план прагматичниот пристап кој долго време се применува во автомобилската индустрија. Новиот модел покажува дека место под сонцето има за сите, но колкава количина на топлина ќе абсорбира поединецот ќе зависи од снаодливоста и правилното позиционирање. Сакајќи да покаже дека се уште сериозно размислува на иднината под раководство на француските собственици, Opel се потруди да се покаже во најдобро можно светло. Иако со стрикно определен маневарски простор, сепак успеа да покаже дека е способен да направи сериозен производ. Со потполно независен дизајн кој јасно ја отсликува естетската форма на руселскаймската марка, Grandland X се наметнува со дискретна, но впечатлива појава. Нема ниту најмала најава на светкавата и претензијата на надворешност на Peugeot 3008, што мене лично и ми се допаѓа. Насекаде е забележлива флуидноста на линиите, кои ама баш со ништо не се поставуваат чаланџиски. Потенцирани се модерните решенија, како што се LED осветлувањето, истакнатата предница и заден дел, но сето тоа остава впечаток на смиреност и чудна привлечност. Доследноста е запазена во интериерот, каде е задржана класичната функционалност позната за Opel. Да бидам искрен, очекував внатрешниот дизајн да поприми некои елементи од донаторот. Иако Grandland X располага со голем централен дисплеј осетлив на допир, на кого се истртуваат сите функции на автомобилот и навигацијата, сепак дизајнот на внатрешноста може да се окарактеризира како класичен или по принципот на старата школа. Неговиот француски полубрат близнак Peugeot 3008 пак донесе некои нови ветришта во сферата на спортско корисните возила. Денеска на тест го имаме Peugeot 3008, втората генерација од регалот на реномираниот француски производител, но
оваа втора генерација на 3008 е спортско корисно возило кое носи едни нови ветришта во оваа сфера на возила. Пред се, со него немаме 4x4 погон. Ние имаме електроника во ова возило кое го симулира погонот на сите 4 тркала. Што се добива со тоа? Пред се, помала тежина на возилото, помала потрошувачка и се разбира електроника која действува во рамките на физиката. Но, како се однесува ова возило, особено на снежни услови, видете во нашиот тест. Новата генерација на моделот 3008 донесува сосема ново поглавје во таборот на лавото од Елисејските полиња. Не само што е прво спортско корисно возило на Peugeot, туку е гласник на новиот дизајнерски јазик, пионер во имплементирање на технологиите и надежите за иднината на оваа марка. Гледајќи го 3008, може лесно да заклучиме дека неговиот изглед не е функционален, туку е извонредно атрактивен. Каросеријата покрај острите линии е збогатена со впечатливи цитати чија синергија дава целина која никого не остава рамнодушен. Започнувајќи од маската на ладилникот, предните светла, динамичната контура, па се до задниот дел на кого доминираат стоп светлата. Вака спакуваната каросерија, поставена на 18-инчни тркала, делува жешко, иако возењето се одвиваше на температури под нулата. Од практичниот дел на употребливоста се наметнува багажникот, кој се рашири на 520 литри. Ако зборуваме за имиџ и изглед, тогаш за Peugeot 3008 треба да одвоиме многу простор. Одличната ергономија и благородниот изглед на централната конзола делуваат ултра премиум. Возачот е опкружен со дисплеј. На големиот што е имал логата на инструмент табла може да се изберат повеќе графички прикази, чија решенија се разликува од зададениот избор. Од класична инструмент табла, спортска, футуристичка и така натаму. Главните команди на помалиот дисплеј преку кого оди селекцијата на останатите функции се копчиња додека дотерувањата се вршат преку допир на самиот дисплеј. Водени од основните принципи на возење по лизгави коловози, не ја искушувавме среќата и примерно ја използувавме 3008-ката. 1,6 литрениот HDI мотор со 120 конски сили сосема безгрижно работеше и овозможуваше добри перформанси. Неговото работење е смирено и одлично кореспондира со 6 степениот автоматски менувач. Брзините лесно ги префрла и го држи моторот во економичен модус на работа, а доколку сака возачот може во целост да ги превземе работите во своите раце. Тогаш звук, кога најблиску можам да го опишам како засипнат баритон, продира во кабината и ви дава дознаење дека ова му возило може многу песни да отпее. Peugeot 3008 се уште актуелен носител на титулата автомобил на годината во Европа. Еден од номинираните претенденти да го симне од престолот е и Alfa Romeo Stelvio. Втората декада на 21-виот век ни донесе многу промени, очекувани и неочекувани. И тоа на сите полиња, особено во сферата на автомобилите. Денеска, кога го земав на тест ова спортско корисно возило, ми текна на една стара шега, која вели дека светот нема никогаш да биде онаков како што е. Најдобриот рапер е белец, најдобриот голфер е црнец, а најдобрите и најпосакуваните спортско корисни возила ги прават производителите на ултраспортски и спортски автомобили. Таков е примерот со Порше, Ламборгини, Масерати, но и со Алфа Ромео, која со новиот Стелвио сака да укаже на незината вредност. Покрај високата силуета на Стелвио, она што исто така не е типично за Алфа Ромео, тоа е спуштањето во кабината, односно влегувањето. Кај Джулија и останатите модели морате да нурнете во внатрешноста, но тука само седнувате и се сместувате, а погледот во внатрешноста е ист како и во останатите Алфи. Можеме да почнеме. 280 коња
како виорија понесуваат каросеријата. Се чувствува исто и одличното работење на 4 пати 4 погонот. Еве, например, на избегнување на еден голем одрон. Одлично функционира целиот склоп, а ми се допаѓа што и пробира одличен звук во внатрешноста. Иако е спортско корисно возило, Stelvio се однесува како да е спортска лимузина направена во Милано. Без никакви предрасуди и со мирна совест можам да заклучам дека ова не само што е вистинска Алфа Ромео, туку е еден од подобрите представници на спортско корисните возила кои ги имам возено. Знам дека го сакам. Но дали го заслужувам? Да... Ви го представуваме новиот фокус со ST-Line опрема. Возењето кое е неверојатно, рече си дефинитивно го заслужувате. Има работи во животот кои ги правиме. И има работи во животот кои ги правиме со страст. Посветен на својата мисија. Целосно новиот BMW X3. Сакате да знаете како создадовме совршен сопатник за вашите авантури? Ставивме мокен мотор од 197 конски сили, елегантен дизајн кој го позајмивме од иднината и удобност која земавме од вашата дневна соба. А замислете, да може да работи и на струја. Епа може. Еве вака звучи хибридниот мотор. Возете и вие RAV4 хибрид или RAV4 дизел. На вистина му нема рамен. Toyota. Always a better way. Едноставно до нов автомобил. Со Шпарка се лизинг. Like a sauna, penetrating through your body armor. Rhythmically we massage ya. Новиот Peugeot 308 со напредна технологија, веќе од 170 евра месечно. Кога не си веќе дете, или кога твоето дете ќе тргне по својот пат, тоа е времето кога можеш да живееш како што сакаш. Тоа е времето кога можеш да ја слушаш твојата музика гласно. Или да експериментираш со себе, без да се плашиш, да се изволкаш. Време е да живееш по своите правила. Новото Kia Rio. Твое време, твои правила. Вирусот, наречен спортско корисни возила, ги зафати производителите на луксузни и спортски возила, па само е прашање на време кога на пазарот ќе се појават теренски интерпретации кои на хаубата ќе носат разиграно конче, обтегнати крила или некој друг символ на хиперавтомобили. Во 2017-тата на пазарот се појавија неколку адекватни изведби, како што е Lamborghini Urus и Bentley Bentayga.
Одговорните во Ламборгини уште пред 5,5 години ги препознаа пазарните перспективи на овој тип возила. Се зафатија здраво за работа и годинава ни го испорачаа првиот суперспортски кросовер. Теренската агресивност му е нагласена, но ги има препознатливите линии од другите модели на марката. Во неговите неспорни капацитети ги обезбедува 4-литарскиот V8 B-турбо мотор со 650 конски сили и 8 степен автоматик. Испораките на Урус ке стартуваат напролет по цена од 170 000 евра без давачки. Појавувањето на Bentley Bentayga дефинитивно потврди дека во кросовер понудата нема ограничување во перформансите и цената. Тоа веќе го открија и тюнерите, посебно оние познати по купувачите од другата страна на финансиските бариери. Таков е и Мулинер, кој го прилагоди Bentayga на потребите на одгледувачите на соколи. Со перфектна реализација и сеопфатност во поглед на намената, оваа креација на Мулинер го прошири полето на доработка на возилата во досега невидена насока. Подготвувајќи ја за испраќање во пензија, одговорните на Мерцедес на Г-класа и подарија специјален третман. Спакуван без машничка, овој теренец ги надразнува сите сетила на белосветскиот джет-сет. Уникатноста му ја гарантира председателски отворената каросерија, а ексклузивноста стрикно лимитираното производство. Волшебната комбинација на луксузот на Maybach и теренската грубост на Г-класата има и волшебна цена. За неа од Мерцедес мудро молчат, но храбрите шпекулации ја позиционираат горе-долу околу половина милион евра. Инспирирани од луксузните кросовери, на пазарот се појавија многу пик-апи. Американскиот начин на живот и многу наменоста на возилата, како да влијаеше на европејците, па се осмелија да се спротистават на легендата Ford F-150. Тоа е втората генерација на Volkswagen Amarok и Mercedes X-класа. Г-класата е еден од последните вистински теренци кои скоро и да исчезнаа од сцената. Во својата трансформација, овој тип возила доби на комфор, а загуби на возните свойства што ги има надвор од асфалтот. Но светот сепак и понатаму има потреба од возила кои со леснотија ќе ги совладуваат грубите терени. Настанатиот пазарен вакуум во преден план ги исфрли пикапите, чиј број од година во година се зголемува. Еден од новите играчи е токму Мерцедес, кој со својата X-класа на овој сегмент му даде и премиум карактеристики. Трендот во Европа го лансираше Volkswagen со Amarok, а неговата нова генерација, исто како и предходната во 2010-та, ја освои титулата интернационален пикап на годината. Со широката понуда на V6 мотори и бројните технички унапредувања, тој го придоби жирито составено од стручни новинари кои ја следат проблематиката. Тие посебно ги истакнаа неговите офроуд можности, квалитетот на изработката и пространоста и функционалноста на кабината. Своје влијание имаше и високото ниво на опрема позајмено од патничката програма на Volkswagen. За разлика од другите, наградата интернационален пикап на годината се доделува на секои 2-3 години, само кога има достојна конкуренција во овој сегмент. Приказната за пикапите пред точно еден век започна да ја пишува Ford. Нивниот модел F-150 со причина е најдобро продавано возило во Америка веќе 3,5 децении. За да остане тако, Форд по само 3 години одлучи темелно да го освежи. Попат ја прошири гамата со Раптор изведбата, чија импресивност доаѓа од 450 конскиот мотор и 10 степена автоматика. Форд само во Соединетите држави годинава продаде 900.000 примероци од оваа серија пикапи. Покрај лавината од кросовери и пикапи, во годинова што одминува имаше поплава од суперавтомобили, а најинтересен факт е што поголемиот дел од нив се нови марки. Веќе не е фантазија да се има мотор посилен од 1000 коњи, ниту пак бомбастичен изглед што е леди крвта во жилите. Сега има се. Само спремете 2-3 милиони евра за една од најомилените дисциплини во нашата држава. Чаламот.
Се повеќе конски сили имаат и супер автомобилите, а нив годинава ги имаше многу нови, кои од кои побрзи поскап. За нивните љубители салонот на автомобилите во Женева беше вистински рај за очите. Таму го видовме и Астон Мартин Валкир, кој оставајки без див ги засени сите други. Ветувајки дека ќе ги редефинира сфаќањата за тоа се што може еден автомобил, овој хибриден спортист е нешто што тешко ќе се достигне и уште потешко надмине. На него треба да се гледа како на вовед во една нова генерација возила со високи перформанси обезбедени од напредни технологии. Перфектниот 1:1 однос на силината и тежината ќе го направи побрз дури и од денешните F1 болиди. На штандот на Итал Дизайн во Женева владееше драматична тишина. Последните, туркајки се со лактите, едноставно немаа зборови за уникатниот Zero Uno. За разлика од повеќе други тука, овој суперспортист со тело од јагленородни влакна не е концепт, туку серијски модел. А така може да се каже за лимитираното производство од 5 примероци, од кои 4 веќе беа продадени по цена од 1,5 милиони евра. Zero Uno е прв автомобил лансиран под новата марка и Итал Дизайн Автомобили Специјали, од која може да се очекува уште многу интересни нешто. Женева е место каде се собира сета светска креативност на тркала, место каде сите го покажуваат најдоброто што умеат да го направат. Меѓу нив беше и Емерсон Фитипалди, чија визија за спортски грантуризмо автомобил беше отелотворена од експертите на Пининфарина. Бразилскиот вулкан настанат како компилација на германскиот инженеринг и италијанскиот дизайн одушеви со комплетноста на целиот пакет. За жал, не слушнавме конкретен термин кога Фитипалди EF7 од семските подиуми ке се симне на патиштата. За разлика од него, кинескиот Tech Rules Ren изгледаше како да дошол од некоја друга планета. Не многу далечна, бидејќи за изгледот се погрижија Джорджето Джуджаро и неговиот син Фабрицио. За погон се задолжени електромотори, а купувачот бира дали ќе ги има 2, 4 или 6. Струјата на нив ја произведува супер иновативната технологија со микротурбини, која со 80 литри дизел обезбедува автономија од 2000 км. За почеток, производството е ограничено на серија од 96 примероци. Во Женева, дури и најхрабрите студии и најбесните концепти може да се каже дека се очекувани. Така изгледаше и електричната студија Denrubium, која пристигна од Сингапур. Подготвена е од страна на компанијата Venda Electrics, која наведува дека спортскиот возет е направен во соработка со веќе познати имиња. Меѓу нив е и Williams Engineering, кој беше задолжен за аеродинамиката и техниката, чие дело се вратите и покривот кои се отвараат синхронизирано на театрален начин, не кажа. Во 2017-та, после врелото лето, следеше уште поврела есен. Мерцедес премиерно го покажа AMG Project One. Направен во чест на 50 годишнината на AMG, овој хиперзвер всушност е легализирана верзија на Формула 1 за возење по патиштата. Располага со 1,6 литарски V6 турбомотор кој се врти до 11.000 пати во минута. Заедно со 4 електромотори, тој остварува повеќе од 1000 конски сили. До 200 забрзува за помалку од 6 секунди, а максималната брзина му е поголема од 350 км на час. Производството ќе му започне во вториот квартал на 2019 година, но сите 275 планирани примероци веќе се распродадени, и тоа по цена од 2 милиона и 275.000 евра без давачки. Слична цена има и најбрзиот автомобил на планетава Бугати Кајрон. Интересот за него е сличен. Половина од планираните 500 примероци беа продадени пред да започне да се произведува. Првите 70 веќе се испорачани на купувачите, кои единствени знаат дали навистина е способен за достигнување 458 км на час. Од Бугати официјално наведуваат дека Кајрон е заклучен на само 420 км на час. Причина не треба
да се наведува. И таа бројка е далеку од умот. Сепак, сигурни сме дека дедом Раз годинава добил најмалку 70 желби бугати да овозможи отстранување на овој лимит. Во меѓувреме, додека не се случи такво нешто, на собствениците на ѕверката со 1500 конски сили им останува да го испробуваат специјалниот дрифт режим кој на однесувањето на возилото додава малку надуправување, чисто колку за забава. А за вистинска забава не треба многу конски сили. Потребни се само желба и храброст. Нешто што италијанците го имаат на претек. Дури и со скутери тие знаат бескрајно да се забавуваат. Нивната страст верно ја пренесуваат и овие снимки со кои ја испраќаме годината 2017. На самиот крај ве поздравувам со најубави желби за идната година. Ви посакувам здравје, успех, да бидете срекни и весели и во 2018-тата да се зголеми бројот на собственици на нови возила, а да се намали бројот на сообраќајните незгоди. Нашата следна средба е во првиот викенд идната година. Уживајте во празниците.